Градежната компанија Дора Инжиниринг по седми пат традиционално се представува на сајмот за недвижности Real Expo 2017. Ова е еден уникатен и препознатлив штант, каде што под слоганот «Пресели се за мене», за посетителите и сите заинтересирани купувачи се нуди забава со делот домашните звезди, меѓутоа се нуди и едно интересно дијамантско изненадување. Повеќе околу ова дознавате во продолжение од разговорот со Драгана Чифлиганец, госпоѓата која што е извршна и маркетинг директорка на оваа компанија. Добар ден, госпоѓо Чифлиганец, кажете ми, во што се состои уникатноста и иновативноста на вашиот штанд годинава на сајмот Real Expo? Како што можете да видите, ние сме во една неформална атмосфера, бидејќи сакаме на самите клиенти да ги покажеме да не запознаат во едно друго светло неформално, бидејќи преселбата и купувањето на дом е еден голем чин, како што е пресели се за мене и омажи се за мене, така некако тоа го компарираме во едно. Дор Инжиниринг секогаш нуди повеќе од дом, но на сајмот освен класичните сајмски попусти нудиме многу повеќе од тоа. Како што не поменавте, оваа година имаме дијамантско изненадување, минатата година имавме опремување на стан, доделување на коли имаме и оваа година во едно, имавме лани патување Дубај и Венеција, така да секоја година имаме некој изненадување за сите купувачи што ќе купат до 9 март и ќе уплатат капар, на 10 март е веќе извлекувањето. Вашиот тим годинава се одлучи за еден невообичаен слоган, како што самата споменавте, пресели се за мене, меѓутоа најавувате и интересна дијамантска награда, односно изненадување за купувачите. Која е позадината на ваквата символика? Ние купувачите ги сметаме како една фамилија, бидејќи Адора е едно големо семејство со 2600 фамилии и затоа велиме дека преселбата е еден голем чин. Затоа сакаме да не запознаат во едно друго свето, затоа секој ден имаме дружба со, вчера имавме со Панчо, денеска со Елена, во петок имаме со забава со Сашко Коце, во сабота со Тамара, да не запознаат во едно свето кај што ќе можат да видат дека која е довербата и сигурноста да ни ја дадат за да донесат една битна одлука во животот. Во едно за мене, верувам и за клиентите, бидејќи ни ја даваат довербата, сигурноста е пред се, но и иновативност. Нашите домови во оваа година на сајмот можат да проверат звучната изолација што ја нудиме до 63 децибели во Flat Iron и во Diamond. Бидејќи енергетската ефикасност ја постигнавме максимумот, имаме А-плюс енергетска ефикасност, што веќе докажана, оваа година иновативност не е гувата соба, што на лице место се покажува звучната изолација. Да, и тоа сакав да ве прашам, како реагираат посетителите или заинтересираните купувачи на оваа соба која што е новитет на вашиот штанд на овој сајм? Годинава со оглед на тоа дека има многу гласна музика внатре, а надвор веќе е тишина. Пријатно се изненадени и тоа ни е драго, бидејќи едно е на зборове, друго е на дела. Како што е нашиот слоган, самото делата се вистина, тоа ни е приоритет да бидат сигурни во тоа што го купуваат. Бидејќи се иновативноста и наследењето на трендовите са наш најголем приоритет и затоа се одлучиме во Flat Iron и во Diamond да имаме 63 до 63 децибели звучна изолација. Исто така новитет на оваа година ни е органската фасада, фасадата што диши. И секако се продолжуваме со статиката што ја нудиме 51% подобри стабилност во делот на темелите, тоа што е во делот овде на коцките, можете да видите, тоа са бројките од испитувањата, ако е дозволено и ако е законски МБ30, имаме ние МБ49, МБ52, што е врвот во делот на квалитетот на статиката. Да, за професионалноста на вашиот тим се слуша и надвор од Македонија, имајќи предвид дека се представувате на многу други настани, сајми од меѓународен карактер, сте освојувале и награди досега. Ајде да споменаме дел од нив. Најдраго ни е кога ќе имаме признание надвор од Македонија. Последната награда ја добивме во Монте Карло за звучната изолација. Имавме награда и во Париз за квалитетот. Исто првата меѓународна награда ја добивме во Виена. И секако купувачите и од Македонија, но во надвор од Македонија многу повеќе се запознаете што треба еден дом да вклучува, затоа што во надвор од Македонија која енергетската ефикасност имаат пасош А-плюс класа или А-Б класа, тогаш да плаќаат помалце данок. Така да прво нешто што прашуваат купувачите од надвор е која класа е објектот и прашуваат технички спецификации, бидејќи тоа е најбитниот дел. Шминката на станот може да биде секаква, но најбитна е конструкцијата.
И най-най-най-битно од све е што сите купувачи кај нас имаат опција, бидејќи градите се во градба, да го направиме станот по нивни избор. Се бираат плочки, ако сакаат некој внатрешна измена на распоредите, тука е тимот на Адора Инжиниринг што секогаш прави домови по нивна мерка. Така, ви благодарам за одвоеното време. Ве оставам и понатамо да се дружите, да комуницирате со вашите заинтересирани купувачи. Они остануваме и понатамо на овој сајм да ги проследиме останатите активности кои што се предвидени да се случуваат на штандот на градежната компанија Adora Engineering.